Осум кривични дела семејно насилство пријавени се во текот на првото тромесечје на подрачјето на Тетово и Гостивар. Ова е едно помалку во споредба со истиот период лани. Сите дела се целосно расветлени, информираат од Секторот за внатрешни работи од Тетово. Станува збор за посериозни случаи на семејно насилство со нанесување телесни повреди, како и со континуирано психичко малтретирање. Најчести жртви и во овој период се жените, но има и случаи каде на семејно насилство се пожалил машкиот член од семејството. Најмногу од ваквиот вид насилство, односно општествено девијантна појава со негативни импликации, е последица на семејни недоразбирања, психички растројства и пороци. Во текот на првите три месеци имало и 38 поплаки кои биле писмено или усно предупредени. Инаку, како и изминатите 4-5 години, карактеристично и за првите три месеци од оваа година е дека семејното насилство веќе не се крие. Жртвите сѐ повеќе се обраќаат за помош во полициските одделенија и станиците на Секторот за внатрешни работи од Тетово.